Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Јас можам слободно да ги уверувам сите граѓани, но истовремено и стопанствениците што не слушаат, дека веќе и ние сме ги превзели сите мерки што се однесува на коридорот за проток на стоки, посебно со регионот, но истовремено преку МНР и преку Министерство за транспорт и врски, речиси, во секој дневно во седница на владата донесуваме нови протоколи, нови правила, се со цел да им олесниме на камионџите, на транспортерите, имајќи во предвид дека претходно имавме проблеми што се однесува на деновите што треба транспортерите да седат во карантин, имајќи во предвид дека била во друга држава и при враќање во нашата држава требаше 14 дена согласно протоколите од здравство да седат во карантин. Веќе тие работи сме ги решавале, истовремено сме одржале состаноци и со трговците, и со дистрибутерите, и со поголемите увозници на храна, посебно на основните продукти во нашата држава, кои не убедија, но истовремено ни ги кажа и моменталните залии кои ги имат, освен тоа што веќе е договорено за увоз, за основните продукти тука зборуваме, но истовремено направивме состаноц со поголемите производители на прехрамбени производи во нашата држава. Моментално најпогодени индустрии се туризмот, угостителството и транспортот, имајќи во предвид дека посебно за хотелиерството и угостителството ние сме ограничувале како држава потполно нивно работење, значи тие немаат моментално никакви приходи, но секако дека ние излеговме со првичниот сет мерки и за многу, многу, многу скоро време дополнително ќе излеземе со дополнителни мерки, се со цел да им олеснеме справувањето моментално со оперативните трошоци, но исто време да се обидаме што помалце вработени да бидат отпуштени во секторот угостителство и туризмот, каде моментално се регистрирани негде 30.900. Ние во вториот сет мерки ќе излеземе со дополнителни олеснување за овие сектори, имајќи во предвид дека и индустријата во нашата држава значи е многу важна и вработува многу луѓе во реалниот сектор. Ако правиме споредба со некои од услужните сектори, освен овие што се моментално затворени, вклучувајќи го и транспорт, и моментално негде 70.000 вработени директно се тангирани од COVID-19, угостителство, хотелиерство, транспорт и складирање, но истовремено треба да се има во предвид и да бидеме многу реални дека има сектори кои имат уште повеќе обем на работа, посебно прехрамбените производи, трговијата на мало и трговијата на големи, и затоа ние превземаме секојдневно мерки, се со цел да не се остави простор за злоупотреба или, слободно да кажам, и профитирање на одредени трговци во моментот. Ова малата трговија имаат проблеми со вработените, со да не имаат трговија немаат во моментот проблем со вработените. Затоа што ќе не важат овие правила за им требат, но и со време ние им препорачавме посебно на овие што се занимаваат за набавка, да, мала трговија, и тие да воспоставуваат ред при супермаркетите и слично, се со цел во најголем приоритет да го ставиме здравјето на граѓаните, и со времено се ослободени 50% од платење на придонеси, но уште еднаш да повторувам, пошто можда и наша вина е како влада што не ги дообјаснивме мерките. Значи, овие не се мерки што ќе важат до крај на кризата. Овие се само првични мерки. Ние и бевме во незгодна ситуација, немавме одврзани раце како владата, имајќи во предвид дека беа одредени изборите, техничката влада, и имаме секако дека многу забрани во нашиот изборен законник, во нашите закони, во моменти кога се распуштува собранието. Не можеме ни да интервенираме во буџет, но не можеме ни никакви одлуки да носиме. Откако е прогласена вонредна ситуација, сега имаме одврзани раце,
и веќе ги носиме одлуките, правиме секакви симулации за кризата, колку може да трае и колку приближно би можело да ни кошта како држава, како економија, и многу, многу скоро, јас верувам во почетокот на наредната недела, ќе излеземе и со вториот сет мерки, каде што директно ќе им помагаме на економијата, секако дека повеќе на повеќе за... Ова што кажете Менугов, владата, државата да нарачува... Што се однесува до коментарите на Теменугов, потполно се согласувам, но не би кажал дека ние не сме направили такви планови. А еве, Баргала е фабрика за чеби, може и такви заштитни некои да... Значи, почнале веќе неколку текстилни компанији да произведуваат заштитни маски и во Штип, и во Прилеп, и во Тетово една семена компанија. Ние разговаравме со Министерството за здравство, разговаравме со Стопанската комора, ние како Министерство за економија веднаш ќе пристапиме за донесување на одлука за ослободување од секакви даноци на репроматериалите и материалите за кои се потребни за производство на заштитни маски. Дезинфектанти се произведуваат во Северна Македонија, неколку фармацевски компании произведуваат дезинфектанти, но моментално работиме потполно за да и ние директно да влијаеме при ослободување на секакви даноци, при олеснување на процедури за и ако се зголемуваат репроматериалите во други држави, да нема дополнителни давачки во нашата држава, да. Со тоа за цените да не може да се зголеме. Јас лично сум добил неколку пореки од страна на наши граѓани, посебно за лимоно, за цените во маркети, фотографии и слично. И јас можам преку вас, сега да биде и како ексклузива, да кажам дека за жал имаме не соодветни бизнисмени кои мислат на одредени кризни состојби да профитират, и во вакви случаеви државата ќе реагира многу остро, пошто, например, цената на лимон на 11 март, увозна цена била 45 денари, пред два дена била 35 денари. Како може да стигне на 180 денари? Тие што го направиле тоа, не значи дека нема да бидат контролирани и после кризата. Да дај Господ кризата да заврши што побрзо. Но институциите, не, го имат во предвид инспекторатите, ќе продолжат да работат и после кризата. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.